За Рача ќе обезбедиме безбеден приот со изградба на кружен тек на влезот на населбата. Ќе изработиме сообраќајна студија за целата населба. Ќе ги легализираме објектите во населбата и ќе донесеме детален урбанистички план. Ќе го завршиме канализационниот систем. Ќе ги асфалтираме сите споредни улички. Ќе обезбедиме одлично улично осветление. Ќе обезбедиме простор за местната заедница и невладини организации. Ќе направиме мини плоштад во населбата. Ќе направиме се Рача да стане вистинска современа туристичка населба. За Рача со која ќе се гордеем. Гласајте за Кирил Трендафилов Нанче. Заокружи број 1.